За час и половина, лекарот по спортска медицина и маратонски пливач Бошко Илиев од Кавадарци три пати го преплива езерото Гратче, остварувајќи должина од околу 4 километри и реализирајќи го својот 103-ти маратон во пливање. Пливањето ми е хоби и страст и го правам тоа е 20 години. Пред некое време ми беше мојот 100-ти јубилеен и после тоа имав два маратони во Србија и сега ова ми е 103-ти маратон. Инаку ова ми е 15-то езеро што го промовирам во Македонија. Покрај, значи, Берово, Стрежево, Мантово, Турија, Водоча, Тиквешко, Велешко и да не ги набројувам сега, значи 14 езеро, ова е 15-то. Едно прекрасно езеро го видов, значи едно живописно езеро. Не е многу големо, но тоа не значи ништо. Сите езера што ги пливам и по Балканот се некаде во таа големина, ќе се плива во круг. Пред себе Илиев има голема маратонска цел. Мојата идеја е да ги препливам сите езера во Македонија, ми остана уште четири-пет езера, се надевам здравје нека во наредните неколку години, покрај другите маратони што ги пливам по Балканот, да ги промовирам сите езера. Целта е да го промовирам пливањето како еден од најздравите спортови, бидејќи јас сум специјалист по спортска медицина, тоа го тврдам дека е така. Да ги промовирам нашите езера, значи Македонија, пак ќе кажам, има навистина прекрасни акумулации, и природни, и вештачки. Ако Србија има реки, Хрватска, Бугарија море, ние имаме езера и треба да ги користиме пред се за спорт и рекреација, а тука доаѓа, нели, и туризмот, промоција на туризмот. Денешното маратонско пливање беше дел од одбележувањето на 77-годишнината од ослободувањето на Кочани. Илиев упати апел до младите да го практикуваат пливањето како еден од најздравите спортови и посака седмосептемврискиот маратон што годинава се одржува за прв пат да прерасне во традиција во Кочани.